Здраво на сите, почитувани претставници на владините институции на Северна Македонија, многопочитувани екселенции, претставници на дипломатскиот кор, дами и господа. Денес амбасадата на Украина во Скопје, ние, претставници на заедницата на украински, именувана по Леся Украинка, и вработените во овој прекрасен музеј, Музеј на македонската борба, имаме создадено украинско кајче и сакаме да ги претставиме делата на нашите украински мајстори кои живеат во Скопје. Почитувани дами и господа, дозволете ми да ѝ дадам збор на вонредната и уполномоштена амбасадорка на Украина во Република Северна Македонија, госпоџа Наталија Задорожнюк. Почитувани претставители на владата, Ваши екселенции, почитувани претставители на дипломатскиот кор, драги наши војници на украинскиот контингент на КФОР, драги пријатели. Најпрво би сакала да му се заблагодарам на Музејот на македонската борба и особено на директорката на музејот, госпоѓа Даниела Николова, за можноста да ги претставиме прекрасните дела од нашите украински уметници на едно вакво прекрасно место. Символично е што нашата изложба се одржува во пресрет на големиот во Украина празник на Покров на Пресвета Богородица. Се обраќаме до неа со молба за покровителство и заштита на пријателските народи на Украина и Македонија. Празникот на Покров на Пресвета Богородица во Украина е исто така и Ден на украинските козаци и Ден на бранителите на Украина. И ние сме многу среќни што денес со нас се нашите војници од украинскиот контингент на КФОР, на кои сме многу горди. Би сакала да им ги поклонам овие ангели чувари на претставниците на КФОР во надеж дека ќе ги чуват нашите бранители. Но пред се, денес е празник на нашите прекрасни уметници. Благодарност до нашите автори Снежана Мельник, Наталија Будлянска, Марјана Велковска, Тетјана Урбановиќ, Ольга Побережна за промоција на украинската култура, украинскиот дух. Украина одсекогаш била позната со своите прекрасни уметници, сликари, нејзиниот национален идентитет. Амбасадата е среќна што има толку талентирани претставници на Украина. Им посакуваме пред се здравје и инспирација за нови дела. Сигурна сум дека ќе уживате во нивните прекрасни дела и можноста да се запознаете со авторите. Завршувајќи го својот говор, би сакала уште еднаш да ѝ се заблагодарам на госпоѓа Даниела Николова и сите вработени во вашиот прекрасен музеј за овој празник и убедена сум дека ќе ја продолжиме успешната соработка и би сакала да ви го поклонам овој часовник, изработен во нашиот украински стил на познатото национално петрикивско сликарство, да ве потсетува на времето, како што вашиот музеј потсетува на минатото и сегашното. Благодарам, драга амбасадорке. Ве покануваме, драги гости, да ја разгледате нашата изложба, ќе имате можност да купите или да нарачате производи што ви се допаѓа, како и да разговарате со мајсторите. Повелете, ласкаво просим.